Туристичка атракција е место на интерес кој туристите го посетуваат типично поради неговата инхерентна или изложена културна вредност, историско значење, природна или изградена убавина или можност за забава. Некои примери вклучуваат историски места, споменици, зоолошки градини, музеи и уметнички галерии, ботанички градини и градби, пример замоци, облакодери, мостови, национални паркови и шуми, тематски паркови, историски музеи, етнички заедници, историски возови и културни настани. Многу туристички атракции се и знаменитост. Туристичка дестинација е географска област во која постојат сите елементи кои се релевантни за еден одмор, пейсаж, флора, фауна, климатски услови, атракции, објекти за сместување, објекти за забава. Поради оваа комбинација на различни елементи, патникот ја избира туристичката дестинација за својот одмор и во исто време дестинацијата е ставена на пазар од туристичките агенции или тур операторите. Генерално, Организацијата за менаџирање со туристичката агенција е одговорна за менаџирање и маркетингот на дестинацијата. Thank you.